Почитувани, во текот на вчерашниот ден, вашиот прес-центар, координиран од Цанко Джемо, го демистифицира ликот на бранителот од 2001 година Хари Локвенец. Сами кажувате дека во тој период, како успешен профитер, плаќал милионски суми воен данок од неговите фирми. Да ве подсетиме, воениот данок беше 0,5%, па вие пресметете колку заработувал за да плаќа такви милионски суми. Ова се случувало додека вистинските бранители војува, а новите, лицемерни бранители летуваа на грчките плажи. Во налетот на ниската и гнасна кампања на СДСМ, самите се заборавија кого веќе го критикуваат, па се скараа и меѓу себе. Довчерашниот ментор го разобличи профитерскиот лик на својот кандидат. Господине Локвенец, повторно излажавте кога кажавте дека имате вработено бранители. Ве молиме, кажете кои се тие и колку се, но вистината е јасна, не постојат такви. ВМРО ДПМН уште пред 4 месеци предупреди дека прилепшани од старите кадри на СДСМ не можат да очекуваат ништо ново. Се што можете да видите од нив е негативна, безидејна и лицемерна кампања, без ниту еден конкретен предлог и проект. Ова се причините зошто прилепшани ве бркаат во своите домови без исклучок.